На 6 август во 9:20 часот во полициската станица во Кочани, Т.А., 60-годишен од село Тркање, Кочанско, пријавил дека од домот се оддалечила неговата мајка В.А. на возраст од 82 години, која била со здравствени проблеми. Се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето. Истиот ден во 15 часот во Кочани, полициски службеници од полициската станица ги лишиле од слобода И.А., 60-годишен, и Х.Ш., 62-годишен, двајцата од Скопје, затоа што биле затекнати при обид да продаваат хероин на две лица од Кочани. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветен поднесок. Од затворот во Штип вчера предпладне било пријавено дека во казнено-поправниот дом починало осудено лице Е.М., 33-годишен, од Кочани. Смрт без видливи траги на насилство констатирал лекар од итната медицинска помош, а по наредба на јавен обвинител телото на починатиот било дадено на обдукција, информираат од Министерството за внатрешни работи.